Драстично паѓаат цените на недвижностите во Грција и на крајот на минатата година ја имаат достигнато најниската цена во последните 15-тина години. Становите кои не така одамна вределе 100.000 евра, сега се продаваат за околу 55.000 евра. Гарсонјерите кои се продаваа од 15 до 20.000 евра, денес можат да се купат и за цена од 8 до 10.000 евра. Во Солун пред само 5-6 години се продавале над 26.000 станови, меѓутоа сега тој број е сведен на одвај 1500 и цените на куќите во Грција се речиси преполовени во споредба со претходниот период. Освен тоа, сѐ почесто станови и куќи се продаваат на рати, односно на отплата со рокови од 10 години без некои специјални камати. За да го поттикне прометот со недвижности, грчката влада на купувачите им нуди големи даночни олеснувања, а за странските купувачи предвидува дури и европско државјанство. Ваквите поволности од странските државјани најмногу ги користат Србите, Русите, Бугарите, Романците, а секако и Македонците. Најкусиот пат да се стигне до стан во Солун или во другите градови кај јужниот сосед и да се реализира купопродажбата е преку бугарски агенти за недвижности кои сериозно се навлезени во овој бизнис.